Празникот Света Недела со црковно-народен собир се прослави во село Раутинце. На црковниот собир имаше голем број на верници кои воедно ја дадоа почит на Света Недела. Со мал водосвет и режење на славскиот колач во црковниот двор на православниот храм Света Недела се одржи молитвено бдение, кое по обичаите на денешен ден, во четвртата недела од Великденскиот пост. Господи, кој си си направил со својот збор, ти си наредил на земјата да раѓа многу различни плодови за нас и храна наша, кој трите момчила и Данила кога биле во Вавилон тренеќи ги со семиња, си ги покажал посветиот оние што биле во слас пренети, и самиот се благцару благослови ги овие семиња со различни плодови, и освети ги оние што чадат од нив, зашто во твоја чест, и во твоја слава, и во чест на твоите свети угодници, 40-те севастијски маченици, 40-те преподобни маченици, битолски, светата маченица, велико маченица Недела, чи спомен го празнуваме, во слава и чест на светите 40 маченици во Севастија, на светите 40 битолски новомаченици и на светата великомаченичка Недела, ти ја принесуваме, Господи се Христе Боже наш, ова бескрвна жртва, и ти се молиме, прими ја се милости во својот над небесен и духовен жртвеник. Амин. Ајде. Святи мученици, иже добре страдал, чество ваше и венчаше ся. Молите сяко Господу. Денешното празнување на Света Недела се поклопува и со празнувањето на младенци, денот на младоста, љубовта и убавината. Истиот ден Светата православна црква го празнува споменот на 40-те војници од Севастија, кои маченички загинале за Христовата вера. Христијански обичај на првата година од својот брак на 22 март, младите да го слават младенци. Денеска во црква се носат свеќи од венчавката за да догорат. Според многовековната традиција, во овој крај се оди на гости кај младите брачни двојки, им се носат подароци, а исто така со подароци се даруваат и новороденчињата. Денеска нашата Света православна црква честува почествува денот на светите 40 маченици во Севастија. Меѓутоа, исто така, поради големата сличност на житијата, поради тоа што во името на Христа Бога пострадале оние кои што биле горостасни, духовни, достоинствени маченици пред лицето Божјо, достоинствени следбеници и носители на името Христово, а тоа се 40-те преподобни новомаченици битолски. Исто така, денеска нашата Света Црква, односно во Полошкиот крај, како по традиција и обичај, се празнува и чествува денот на Светата Великомаченичка Недела. Меѓутоа, почитувани, сите овие празнувања, сите овие чествувања и сите овие навраќања на спомените на минатото и на сето она што го потврдило нашето свето православие како вера вистинска,
vera cvrsta, vera nepokolebljiva i vera koja što е Богу откриена, доаѓаат во периодот на големата 40-ница, значи се честуваат во времето кога нашите православни верници го практикуваат, го почитуваат правилото на црквата на великите, за великите пости, 40-дневниот велик пост пред најголемиот настан, пред најзначајниот настан за сето човештво, а тоа е воскресението на нашиот Спасител Господ Исус Христос. Од црковниот одбор на Света Недела велат дека минатите години тука освен православни, доаѓале и луѓе од други вероисповести во текот на целиот ден. За до година се избра и новите кумови, на кои им се падна паричето од славскиот колач. Инаку црквата Света Недела е возобновена на темели од стара црква во 2007 година. Покрај новата црква постои чешма за чија вода верниците сметаат дека е лековита.